Сигурно дека стратегијата, новата стратегија и незината имплементација е предизвик. Тука сакам да честитам и на Алагьозовски, на тимот со кој што Алагьозовски работи за досегашната работа и резултати, и да ви посакам уште поголем ангажман, токму визави предизвикот оваа стратегија да ја прифата што повеќе институции, што повеќе припадници на државниот апарат, ако може така да се каже. Јас сум поддржувач на позицијата дека мултикултурализмот може да биде популарен. Беа спомнати и неколку примери низ кои сегменти од општеството или се покажал како популарен мултикултурализмот, или се теми врз кои што може да јавнеме за да го направиме уште попопуларен. Точно е дека оваа влада, односно неколкуте влади од 17-та до сега, предводени од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, ја променија радикално ситуацијата во држава по однос на промоцијата на и почитувањето на различностите, меѓутоа тоа никогаш не може да е доволно. Добро е што го инсталираме мултикултурализмот и на ниво на документи, особено со стратегијата, меѓутоа тоа мора да го живееме постојано и да го надградуваме. Дополнителен предизвик за мене се случувањата во соседството. Мислам дека сериозна закана за мултикултурализмот и за спроведувањето на стратегијата веќе се случувањата на Косово, односно тензиите помеѓу Србија и Косово. Ако сакате и зголеменото ниво на тензичност помеѓу Србија и Хрватска, Србија и Босна и Херцеговина, вчера видовме изјави на една не добро соседска комуникација помеѓу двете држави. Од друга страна, нашиот спор, односно спорот кој што Бугарија го има со нас, мислам дека и од таа страна тој стрим или тој извор на говорна омраза, на непочитување на различностите, многу лесно може да се префрли кај нас и тука апелирам на особена внимателност. За среќа имаме и спротивни случаи на овие два кои што ги спомнав, на овој кој што доаѓа од Србија, Косово и овој од Бугарија, а тоа е нашиот добар однос со нашиот западен сосед, значи со Албанија, нашиот добар однос со јужниот сосед, со Грција. Иницијативата која што ја координирам во име на нашата држава Отворен Балкан е уште еден пример дека мултикултурализмот може да биде популарен. Отворен Балкан емитува соработка, е поставен на економска основа, меѓутоа подразбира соработка на различните. И тука мислам дека одлична шанса за потиснување на или на контратежа визави конфликтот кој што постои помеѓу Србија и Косово. Отворен Балкан ужива поддршка од високи, речиси 80% од вкупната популација во земјава. Го поддржуваат и македонците, и албанците, и сите други етнички заедници. И, би рекол, демократите и конзервативците ја поддржуваат иницијативата. И мислам дека е добар потенцијал кој што треба да биде искористен и во економска, меѓутоа и во политичка смисла. Како реков, контратежа на ризиците кои што доаѓаат од оној стрим на несоработка и непочитување на балкански начин. Ние преку примерот на договорот од Преспа често знаевме да кажеме, а тоа да го потврдуваат и меѓународните организации и коалиции, дека сме пример за еден поинаков Балкан. Јас жалам што тој пример не беше преземен сериозно и од други држави, туку еве гледаме периодов едно можеби враќање чекор назад. Меѓутоа сум сигурен дека тој договор од Преспа и иницијативата Отворен Балкан се доволно силни за да успеат да го додржат регионот на вистинската патека, на патеката на почитување меѓусебно. Да се разбира, и додека зборувавте, исто така и кога зборуваше националниот координатор Ѓозовски, се сетив на една содржина која ја објави Цивил неодамна,
за тоа колку всушност мултикултурализмот, промоцијата на мултикултурализмот и различностите кога се почитувани подеднакво и меѓусебно се добри за бизнисот. Дека и во меѓународни рамки истражувањата кажуваат дека бизнисот, економијата оди напред кога има хармонија и почитување меѓусебно меѓу различностите. Па еве и низ примерот на големи компании, каде што вие имате и во раководството и меѓу вработените луѓе кои се од најразлични култури, етнички, верски и така натаму, тие подобро можат да стратегизираат една комерцијална активност, дали се работи за производство или за маркетинг или услуги, се едно, за да можат да продрат до што е можно повеќе корисници на нивните производи или услуги. И на тој начин таа компанија расте и се развива и станува побогата и се разбира на големо задоволство на сите што работат во неа. Мислам дека тоа може да се аплицира многу лесно на во пошироки нивоа, на пошироки нивоа и на општеството, односно на една држава. Низ Отворен Балкан имаме такви примери. Знаете дека една од целите е слободно движење на стоки, производи, услуги и луѓе. Во делот на стоки веќе на граничните премени меѓу Албанија и Северна Македонија, Кјафасан, и меѓу Македонија и Србија, Табановце, веќе функционира прилично добро таа зелена лента за камиони и транспортери кои што пренесуваат пред се прехранбени продукти. И ако ги прашате компаниите од типот на, не знам, Витаминка, Пекабеско, Винчини, кои што работат токму во областа на извоз на македонски прехранбени продукти и кон Албанија и кон Србија, тие ќе ви кажат дека бизнисот им тргнал на подобро многу пати, многу кратно по однос на тоа што веќе не се чека толку многу на границите. Зборувам, бидувајќи свесен за целата гужва на Табановце во делот на патниците, морам да го кажам испротивниот пример во делот на транспортери, каде што ситуацијата е радикално променета во позитивна смисла. Во делот на туризмот исто така, имаме преседан, имаме повици од српските власти до своите граѓани да одат на одмор во Саранда на Јадран во Албанија. Обратно, имаме повици од премиерот Еди Рама до своите граѓани албански да одат на летување во Струга, на Копаоник. Што мислам дека исто така кршење на стереотипи многу важно во овие периоди кога, ете, може би имаме некои нови стримови на враќање назад. Ова е одлична илустрација. Јас би сакал, за Брчанец, ако ми дозволите, да ја вратам малку назад и во смисла на добро, се надевам дека нема да биде претешко. И во времето ја вратам назад и во вашиот општествен ангажман како човек од граѓанското општество и активист за човекови права. Дали можеме да направиме, макар што и ова ќе признам на некој начин реторичко прашање, меѓутоа, дали може да направиме една разлика меѓу периодот 2006-2016 година, малку имплицираше и господинот Аладјозовски во врска со тоа, и периодот од 2017 година па до денешен ден. Како изгледаше општеството во контекст на мултикултурализмот и интеркултурализмот во времето на режимот на Груевски и по падот на овој режим? Мислам дека одговорот на прашањето е во насловот на овој настан. Тогаш за нив, за системот, мултикултурализмот или различностите беа проклетство, со кое што тешко се справува. Денес, односно последниве 5-6 години, би рекол дека се благодат. Мислам дека тогаш не постоеше ниту идеја, ниту политика развојна за мултикултурализам или за почитување на различностите, иако постоја неколку практики. Знаја властите во тоа време, во главно на символична основа, честитање великдени, байрами, баклави, пченици и така натаму. А меѓу два великдени 10 тепачки во автобуси, не знам, меѓу два байрами инциденти во собранието и по етничка основа и во други сфери на општеството.
Мислам дека стануваше збор за една монокултура или моносубкултура, би рекол, во која беа впрегнати различните насила да ја брана таа моносубкултура. Не знам, ако го преведам в смисла на звукот, трите основни концепти на звук, моно, стерео и сараунд, или долби 6.1, 7.1, се надевам во составните измени скоро и 9.1. Мислам дека целиот државен апарат беше злоупотребен да брани, да поддржува, ке речам, монособ култура, која што беше креирана од страна на еден центар на МОК. Но добро се сеќаваме дека и тогашниот автократски лидер, премиерот Груевски поранешен, сега Бегалец, кај мостот во Сарај се обиде да зборува на албански јазик. Тоа се тие символики за кои што зборувам, на демонстративно практикување на мултикултурализам, а измеѓу два такви настани, пак ќе кажам, тепачки по автобуси, антипротести организирање, контрапротести, не само по етничка линија. Што тогаш тој апарат имаше проблем со сите типови на различности. Ако ги видите мерките што ги презедува владите од 17-та наваму, таксативно ќе ги наредам, не знам, помош за ранливите, повеќе кратно зголемување на социјалната помош, носење на законот за антидискриминација, Истанбулската конвенција, ЛГБТ, поддршката на ЛГБТ заедницата символично, демонстративно, меѓу тоа и суштинско, и преку законот за антидискриминација, и преку обезбедување услови за манифестација на тие права отворено на улица. Зборувам за професионална организација во смисла на државата, на предовите и на парадите кои што се организира. Не знам, недела неработен ден, зголемување на минималната плата во делот на работничките права, кои што ги сметам како целна група за ранлива група. Однос од конгрегијанскиот сектор, од еден период на кога државата тенденциозно спроведуваше политички таргетирани инспекции со цел десоросоизација или уништување на граѓанскиот сектор или деинсталирање на граѓанскиот сектор од мејнстрим тековите, до денес обратен случај на расчистување со тој процес. Значи, државата го заклучи тој, ја деинсталираше десоросоизацијата, па се до настани на кој што државниот апарат или државните представници на државните институции сериозно соработуваат со граѓанскиот сектор и остваруваат директна соработка со граѓанскиот сектор. Пописот, ако го земе од минатата година, успешно реализиран, мислам дека е сериозна инвестиција во верификација на улогата на секоја од различните групи, не само етнички, туку и генерално социоекономски групи, со цел поглед кон нивната и планирање, вистинско планирање на што ни следува како држава. Сметам дека сите овие примери, учебниците беа спомнати, реформата во едукативниот материјал, сите овие примери покажуваат колку многу се направило штета претходно во тие 10 години и колку се уште допрва треба да поправаме.